затоа што може би да ми летне глава. Огне, колку чини твојот аутфит вечерва? Брат, од глава до пети све е Зара, така да маичкава е 2000, саково 4 мислам беше, така. Добро. Отприлика 4 и нешто. Фармеркиве исто 2 и нешто, 3. Е, чевливе само не ми се од Зара, чевливе се скоро 100 евра, така нешто. Да. Така да не знам. Ќе си израчунам ја тоа у монтажа, па ќе видиме кој колку чини оваа вечер. Стефан, колку чини твојот аутфит вечерва? Вака сега. Ципелата е многу опасна, Добро. ама не знам колку кошта. За мене е прайслес. Сите бе одговарате прайслес во оваа земја, не може човек да направи анкета. Добро, бе, ајде вака, може ли? 50 евра е ципелата. И, ама за на ципела. Краватата реално кошта, да не претерам, ама 100 евра. Добро. Сакото кошта заедно со панталоните околу 200 евра. Таско, колку кошта твојот аутфит? Колку чини, извини, твојот аутфит вечерва? Од кај да тргнеме, не знам. Од кај сакаш, еве од ова нешто ми боде очи мене. Овие ќе ги оставам тајна да бидат, ради тоа што мислам дека нема потреба да збориме колку пари кошта накитот, затоа што може би да ми летне глава, може би не поради таа работа, така да ќе го оставиме на прашалник. Сакото е на татко ми, не знам, го земав, ми требаше оверсајз сако и го земав од татко ми, скроз ми легна, така да не знам, ама ќе оставиме нека е. Колку да го оставиме? 100 евра да е. Панталоните се 50 евра, кондурите се 50 евра, наочарите се 300 денари од бензинска.